Да, значи пожарот беше под контрола. Јас реков дека има активно горење, но горењето е под контрола. Така го држевме некаде до 11-12 часот, кога веќе силите беа преморени и почна пожарот насекаде да се појавува, затоа што температурата веќе беше толку голема што имавме веќе не 3 жаришта, него повеќе од 13-15 жаришта. И бевме приморани да побараме и помош од воздух. Така да не на АРМ, него дојде хеликоптерот на МВР. И тракторот дирекцијата, авионот беше тука, на местото каде најмногу ни се искомплицира ситуацијата, затоа што теренот е непрооден. Значи, не може да влезе човек внатре да гасес. А нашата стратегија е таму каде што се фрли вода со хеликоптер и авион, пешадија тоа треба да го елиминира. Ама сега во овој случај не можеме, затоа што е прегусто, пречесто е местото. Има трње, прнар, габер и недостапно е местото на горење. И така да сега е оставено се на авионот и на хеликоптерот. До сега пожарот е веќе смирен, стишен и сега хеликоптерот дополнува гориво, авионот веќе ги фрла и последните тури, така да сметаме дека до вечерните часови ќе биде елиминирана. Ова жариште кое сега беше активно, веќе не е активно, ама се надеваме дека ќе биде елиминирано. Да, сега со помош на леталата веќе е ставен пак по контрола, иначе целиот западен дел, северниот дел и јужниот дел е изолирано, таму веќе нема горење, само оваа жариште према исток кој остана активно и кое се прошири некаде на 300 до 500 метри, каде што сега делуваат хеликоптерот и леталото на дирекција.